Под мотото «Љубов секому, омраза никому», джамаатот на Ахмадија заедницата во Македонија и годинава се приклучи во прославата на големиот муслимански празник Рамазан Байрам, при што обезбеди пакети со храна за семејствата од социјално ранливите категории. Членови на заедницата, во соработка со хуманитарната организација Humanity First, обезбедија и поделија околу 450 пакети за граѓаните во Кочани, Виница, Берово, Пехчево и селото Црник. Ахмадија джамаатот, односно заедницата во Македонија, активно работи веќе 20-тина години и ги опфаќа муслиманските верници на кои им помага во секоја прилика, како што беше повод и еден од двата верски празници. Ние традиционално секоја година, како за Рамазан Байрам, така и за Курбан Байрам, кои се двата муслимански празници, доделуваме како вид на помош, односно за Курбан Байрам доделуваме свежо месо, а за Рамазан Байрам нешто прехранбени производи како што е сега во моментот. И еве и оваа година за овој голем празник успешно реализираме нашата акција која оди во Источна Македонија, каде што доделуваме некаде околу 450 парчиња од хуманитарна помош за нашите браќа, сестри, роднини, пријатели, без разлика од исламска или христијанска вероисповед или од другата религија, не е битно. Битно е сите да го осетат мирисот и топлината на Байрам и целта ни е сите да дознаат вистината на нашиот джемаат, Ахмедија муслим джемаат, кој шири љубов, односно нашата парола е љубов секому, омрза никому. Поделиме едно 50 пакета за нашите муслимани од Виница, за да им помогнеме сите да слават Байрам. Се работи за луѓето кои не се вработени и што примат социјално. Задоволни од помошта беа и граѓаните од Виница и Кочани, кои изразија благодарност до Ахмадија заедницата. Добивме една мала помош. Многу им фала, благодариме им многу. Помага, гледам, дават пакети на сите народ, берекјачо дават тие пакети за народом. Ќе го прославиме сега празник кога ќе почне Байрам. Ќе правиме јагнија, ќе се чат кој има, кој нема од куките. По месецот на постот, муслиманите го слават Рамазан Байрам. Членовите на Ахмадија муслиманската заедница велат дека тие не ги делат граѓаните и не прават никаква разлика дали се муслимани или христијани, туку им помагаат на сите, затоа што, како што велат, сите луѓе се создадени од еден Бог.